Јас би се задржал во делот на она што е денеска суштината по оваа точка од дневниот ред. Не би навлегувал многу во она што значат бројки, анализи и така натаму, бидејќи бројките во континуитет ги добиваме и сме дозирани буквално од сите страни со бројки, но за жал решение на овој проблем не гледаме. Информацијата ја прочита многу внимателно и имам едно директно прашање до директорот на јавно предпријатие Водот. Дали директоре јавното предпријатие во моментов врши непрекинато снабдување со здравствено исправна и чиста вода за пиење во нашата општина? Тоа е прашањето, тоа е суштината на оваа информација која што за жал таков податок не содржи. Информацијата содржи се, но немаме информација она што ги интересира граѓаните. Она што ни се случи, веројатно ќе биде предмет на некоја анализа, на истрага и така натаму, кога ќе имаме нормални услови за функционирање во државата. Но граѓаните ги интересира дали повторно, кога ќе пуштат слави на дома, ќе отворат, ќе тече или нема да тече вода. Другото прашање до директорот на јавното предпријатие Кумановско-Липковско поле водостопанство е дали во браните има доволно акумулирана вода од трета категорија, која што количина гарантира непречен дотур на вода до јавното предпријатие Водовод за да ја обезбеди оваа услуга. И воедно директно прашање до вас, кој е менаџер на оваа јавно предпријатие кое што вие го представувате? Дали вие Филиповски или пак господинот Укшини, кој што јас лично не го знам, но изминатиот месец имав можност на многу места, дури на јавните гласила, медиуми да го слушнам, и истиот се представува како менаџер и овластено лице на ова јавно предпријатие, дури носи извршни одлуки на самите претреси, јавни настапи и така натаму и така натаму. До сега, почитувани колеги, бев уведен дека проблемот со водоснабдување кој што се дискутира многу пати до сега на Советот, беше исклучиво политички проблем, наметнат политички проблем со цел да се прикаже неуспешно менаџирање од страна на локалната власт со нашата општина. Значи, бев убеден во тоа. Денеска по излагањата и на дел од колегите советници, кои што доаѓаат од редовите на ВМРО-ДПМН, и од самиот директор на јавното предпријатие Водостопанство, заклучив дека не е само таа целта. Заклучив дека целта е Куманово да се обиде и да најде начин за алтернативно водоснабдување. Зашто јас лично како граѓанин, како советник и немам против. Да, алтернативно водоснабдување во случај на несреќи, хаварии, непредвидени состојби и така натаму. Но дали повторно се потврдуваат одредени шпекулации од минатото дека Липковската брана треба да се искористи и таа хидроакумулација за дотур на вода и на одредени други райони и делови на територија на Република Македонија, а истата првенствено е градена за потребите на нашата општина и со средства на граѓаните на нашата општина. Јас лично да ви кажам, немам дилема по тоа прашање и секогаш сум, бидејќи водата живот значи да се обезбеди можност на секој да добие вода. Но првенствено тоа е референдумско прашање, господине директор. Немате право да упатувате апел да Куманово бара заедно со одредени колеги советници алтернативни извори на вода. Ние такви веќе имаме. Градот инвестираше поголем број од истите инвестиции беа донации, но тоа значи уште поскапа вода за граѓаните на општина Куманово. И на крајот на краиштата, граѓаните воопшто не ги интересира овој проблем. Ми беа комшиите на врата и ми постави едно просто прашање: на кого плаќам вода? На Водовод? Водовод е должен директорот да ми испорача вода.
Граѓанинот не го интересира проблемот помеѓу водовод и водостопанство. И во стилот на колегата Станковски ќе кажам дека ги гледам во изминатиот период 20 директори како прават една чиста рашомонијада по медиумите, говорат за овој проблем, а решение на проблемот нема. До кога мислите да траја ова така? Затоа апелирам до вас веднаш по завршување на овој состанок. Седнете врз база на реални показатели и изнајдете решение. Воспротивно, граѓаните нема да ни простат на никој, без разлика кој од која политичка партија доаѓа. Ке подсетам дека браната постои долг временски период. Цевководите исто така. Ставам едно просто прашање. Зошто во минатото немавме ваков проблем со водоснабдување? Зошто проблемот се роди некаде пред 5 години? Затоа што политиката на централната власт пред последните локални и предпоследните локални избори се насочи врз директен притисок на граѓанството во општина Куманово, кај што се генерира овој наметнат проблем на градот. Но едно ќе ви кажам, сите ние на сите овие позиции кои што седиме денеска, вклучувачи и вас 20 директори на овие јавни предпријатија, сме поставени да бидеме во служба на граѓанинот и ништо повеќе. И нашата обврска е да ја вршиме нашата должност согласно законите, но првенствено во функција на граѓанинот. Да му обезбедиме, почитувани директори, вода, а ние, почитувани колеги, да го извршиме нашето влијание во политичките субјекти кај што на вистина реално имаме моќ за да дојдеме и изнајдеме едно решение. Точно е дека цената на договорот кај министерот беше постигната по усмен пат. Но знаете, валиден е секој договор кој што е склучен по усмен пат во присуство на двајца или повеќе сведоци. Јас бев еден од сведоците кои што присуствуваа на тој состанок. Беше дискутирано за цена на сирова вода од 4,5 до 4,8 денари. На крајот се постигна цена со ДДВ од 4,8 денари. Министерот стана, си честитаа со градоначалникот, најбитно се сликаа, објавија на вебсајтот Веста и кое што се уште стои, можеме да ја провериме, и тоа беше постигнат договорот. Кој го обструира тој договор е веќе прашање на истрага. Но ова злосторство против човештвото во нашата општина, ова самовластие од поединци, ве убедувам дека нема лично да дозволам когаш-тогаш да остане на ова. Сите оние кои што се одговорни ќе бидат изведени пред лицето на правдата и ќе одговараат за самовластието и состојбата во која што го доведува кумановскиот граѓанин. На температури над 40 степени да немаме основно средство за секојдневно преживување, вода. Живеам во регион кој што е на градот, кој што е богат со подземни води. Имаме проблем повеќе од 30 дена со водоснабдување. За наша среќа секој има во куќата бунар. Ги надминавме проблемите од технички аспект. Целата мала ни е во проблеми со дополнителни зарази и така натаму, бидејќи истите бунари не се одржуваат од страна на собствениците, нели прописно и така натаму. Истите не се испитани. Го доведовме градот на правот на еколошка катастрофа. Тогаш некој ќе одговара за оваа работа. Ви благодарам на внимание, колеги. Поведете дали имаме други пријавени. Јас би сакал, почитувани колеги, да подискутирам. Исто така како и поголем дел од вас кои што веќе дискутиравте, би се задржал на одлуката, тоест предлог одлука за равномерна распределба на расположиви количини на вода за пиење. Мислам дека оваа одлука е беспредметна и непотребна во моментот на општина Куманово. Зошто тоа го дадам? Првично, истата не е дефинирана онака
кој што е согласно Законот за снабдување со вода за пиење и одведување на урбани отпадни води. Ваквата одлука не доведува во состојба да размислувам како член на Советот дека некој бара покритие од страна на Советот во делот на понатамошните рестрикции, кои што ќе се вршат од страна на јавно предпријатие, а Советот ќе биде тој кој што ќе стои позади истата одлука. Законот на кој што предлагачот се повикува и го цитира и членот е апсолутно јасен. Вели член 10. Во случаите кога корисниците на услугата не можат да се снабдат со вода за пиење непрекинато над 12 часа, давателот на услугата е должен да ги снабди корисниците на услугата со вода за пиење на начин што ќе се утврди со план за начинот на вршење на дејноста во вонредни околности. Значи, повторувам, план за начин на вршење на дејноста во вонредни околности. Истиот план треба да биде усвоен претходно од органите на управувањето на јавното предпријатие, а подоцна да биде одобрен од страна на овој орган кој што е оснивач. За да не навлеземе во еден правен лавиринт или да донесеме погрешна одлука која што нема да оди во интерес на граѓаните, а да не видам лично како советник приморан да се изјаснам негативно за оваа одлука, предлог одлука. Ќе апелирам до предлагачот да истата ја повлече, доработи во согласност со законот и на првата седница повторно да ја стави на разгледување пред Советот. Во спротивно, доколку оваа иста одлука биде усвоена од страна на Советот, мислам дека истата ќе воведе една конфузија кај граѓанството. Значи, планот за начинот на вршење на дејноста во вонредни околности е рутинска работа и задолжително ова јавно предпријатие согласно Законот за водоснабдување би требало и веќе да го има. И добра е иницијативата што доаѓа од јавното предпријатие, соочувајќи се со реалните проблеми во кои што се наоѓа во делот на водоснабдување, тоест истото јавно предпријатие имаше непрекинат дотор на вода подолг временски период од 12 часа. Но ете подобро и некогаш отколку никогаш, апелирам до предлагачот да истава одлука, ја повлече и ја доработи согласно со законот и ја стави на како предлог на една од следните седници. Во спротивно, доколку истата остане, ќе се произнесам негативно како советник по истата. Ви благодарам.